Пехчево, Берово и Виница се првите општини од регионот кои денес потпишаа договори во Министерството за финансии за грантови од Светска банка. Со парите ќе се прават технички документации за локални патишта. Пехчево доби 611.000 евра за реконструкција на 3 километри во центарот на градот. Во должина од 3 километри се за реконструкција и рехабилитација на локални патишта во централното градско подрачје. Ги биравме оние најоштетените и во моментот патната инфраструктура во нашава општина сите добро знаат дека е во катастрофална состојба и тоа ќе ни биде од огромно значење за во иднина да обезбедиме средства и да ги реализираме истите. Ја подигнавме целосната техничка документација за изработена на овие улици. Реконструкција на исто толку километри планира и Берово, но таму општината ќе работи на две локации. Станува збор за улица во градот Берово, улицата Белградска, на должина 479 метри, проектна документација со сета пропратна и за локален пат Берово, Црвен брег, туристичка населба Абланица во должина од 2,45 километри. Станува збор за солидна проектна документација која ќе значи многу за можноста од изградба на истите текот уште на оваа фискална година. Од регионот пари од Светска банка денес доби и Виница, но и Свети Николе. Општина Свети Николе доби грант за проектна документација за изградба на нов заобиколен пат околу градот во должина од 2 километри. Со ова, товарните камиони од источниот и североисточниот плански регион ќе имаат директен пристап до регионалната депонија, која треба да биде изградена во следните 3 до 5 години. Денес договори и пари добија првите 35 општини. Со готовите проекти, првите 35 општини ќе можат да изградат или да аплицираат за финансирање за околу 105 километри локални патишта, а бенефит ќе имаат над 120.000 жители. Вкупно, грант за техничка документација ќе добијат 78 општини од државата за изградба и санирање на локални патишта во должина од 270 километри.